Почитувани, СДС ги оштети македонските пензионери за 5500 денари на годишно ниво. Да, почитувани пензионери, СДС ве оштети за 5500 денари годишно, пари кои истите ќе ги добиевте доколку се реализираше предвиденото покачување на владата на ВМРО-ДПМНЕ, со кое ќе добиевте 7600 денари годишно. Со СДС добивте само 2160 денари, што е разлика од 5500 денари. Да, почитувани пензионери, СДС од нашите џебови зема 5500 денари. Пари кои ќе ги имавме доколку СДС не беше на власт. Луѓето кои се збогатиле лесно во периодот на транзицијата не можат да разберат што значат овие пари за пензионерите. СДС никогаш не се грижело за доброто на граѓаните. Ветувале брда и планини, а остварувале пустош и уништени човечки судбини. СДС расипнички располага со државната каса. СДС се расфрла со парите на граѓаните, одвојувајќи милиони за набавка на мебел и секаков инвентар за министерските кабини. Владата за само 100 дена ја задолжи Република Македонија за 170 милиони евра, а дополнително од државните резерви стопија 170 милиони евра. Тоа се над 340 милиони евра за кои никој не знае каде завршија. СДС задолжи над 340 милиони евра. Не отпочна ниту еден капитален проект. Ги закочи постојните, не набави нова опрема за некоја болница или училиште и притоа никој не знае на што се потрошени нашите пари кои утре нашите деца треба да ги враќаат. 340 милиони евра задолжени, ништо не реализирано, а притоа ни пензиите не се покачени. Заради ваквото расипништво и негрижа на граѓаните, на претстојните локални избори 15 октомври ќе го казнат СДС.